Тема 2. За седмо оделение, темата носи наслов Триаголник паралелни прави, разгледуваме прашања од подтемата триаголник. 93-то прашање. Секоја фигура која што при централна симетрија се пресликува сама на себе, се вика централно симетрична фигура. 94. Која од наведените фигури, триаголник, квадрат, правоаголник или петаголник, е централно симетрична фигура? Само една од нив е централно симетрична фигура, тоа е квадратот. И тоа центар на симетрија е пресекот на неговите дијагонали. 95. Која од наведените фигури, круг, квадрат, правоаголник или рамностран триаголник, има три оски на симетрија? Одговор: три оски на симетрија има само рамностраниот триаголник. Еве го тој. Оски на симетрија се ова тежишна линија, трите тежишни линии. Одговорот е рамностран триаголник. 96. Која од наведените фигури, рамностран триаголник, квадрат, правоаголник или разностран триаголник, не е осно симетрична фигура? Не е осно симетрична фигура само разностраниот триаголник. 97. Колку оски на симетрија има рамностран триаголник? Тоа е прашање како и 95-то прашање. Рамностран триаголник има три оски на симетрија. Ги разгледавме потребните прашања. Благодарам за вашето внимание.